активности и иницијативи кои ќе придонесат за заштита, унапредување и одржливо управување со нашата животна средина, нешто што е од суштинско значење за здравјето и благосостојбата на сите наши граѓани. Вкупниот износ што го распределуваме оваа година изнесува 229 милиони денари, поделени во четири главни намени. 100 милиони денари за изработка на техничка документација и изградба на канализациони системи и системи за одведување и пречистување на отпадни води. 100 милиони денари за изработка на техничка документација и изградба, надградба на водоводни системи. 10 милиони денари за поттикнување на образовни, истражувачки и развојни проекти, 19 милиони денари за подигање на јавната свест, едукација и обуки поврзани со заштитата на животната средина. За распределба потенцирам дека транспарентноста и објективноста се основата на нашиот пристап. Значи, сумата е два пати зголемена и транспарентната е во највисоко ниво, значи, сите податоци ќе ги имате на вебсајтот на Министерството, не како порано, значи, што биле распределени на скришно. Аплицирањето е поедноставено преку јасно дефинирани формулари, одделно за општините, одделно за невладините и други субјекти, со цел секој поднесувач да има соодветен и фер пристап. Оваа година, особено, ги охрабруваме сите стартапи, технолошки и IT компании да аплицираат на конкурсот со иновативни решенија за подобрување на животната средина. Ве охрабрувам да бидете дел од оваа иницијатива, да го искористиме овој повик како чекор напред кон почиста, побезбедна и поодржлива иднина за сите генерации.